Она што е важно да се каже е дека ние како влада навистина инвестираме во раниот детски развој. Но исто така ги поттикнуваме општините да размислуваат за детската заштита како приоритетно прашање на локално ниво. И тоа го правиме заедно со нив. Токму затоа општина Струмица може да се истакне дека навистина вложува. Тука веќе во оваа година отворивме или се отвараат две градинки во населени места, дополнително во градот се прошири капацитетот и за наредна година има инвестиција во локалните општини кои што се во овој регион уште минимум три градинки. И ова укажува дека навистина децата и од руралните места и од урбаните места треба да имаат еднаков пристап до предучилишно образование. Ние до сега навистина вложивме многу финансиски средства или за три пати го зголемивме буџетот само од националниот буџет на Република Македонија во минатите две години инвестиравме 180 милиони денари, а за наредната година се издвоени 115 милиони денари само од националниот буџет. Дополнително со Светска банка имаме посебна програма со која што инвестираме во големи нови објекти со кои што треба да постигнеме раното учење и развој да имаат современи концепти во нашата држава. Остануваме на оваа патека се додека не го постигнеме оној индикатор кој што го поставивме како влада, а тоа е 50% од децата кои што се во нашата држава помеѓу 3 и 6 години да бидат вклучени во предучилишно образование. Ви благодарам.